На регионалниот пат Штип — Кочани кај мостот на Тркјанска река синоќа загина 34-годишниот Д.А. од кочанското село Бели, потврдија од СВР Штип. Портпаролката на штипската полиција Гордана Панајотова информира дека несреќата се случила синоќа во 22 часот, кога 34-годишниот Д.А. се движел со своето возило на патот од Штип кон Кочани, при што од засега непознати причини излетал од коловозот. Синоќа околу 22 часот на магистралниот пат Штип — Кочани, пред мостот на Трканска река, се случила сообраќајна незгода во која патничко моторно возило Форд Фокус со кочански регистарски таблици, управувано од 34-годишен возач од селото Бели Кочанско, излетело надвор од коловозот и слетало во коритото на Трканска река. Во незгодата на лице место починал возачот, а смртта ја констатирал доктор од Итната медицинска помош од Кочани. Увид на местото на незгодата извршиле полициски службеници од полициската станица Кочани. Се работи на расчистување на случајот. На местото на несреќата, лекар и медицинска екипа од Итна медицинска помош од Општата болница во Кочани констатирале смрт кај Д.А. Панајотова посочи дека во рок од еден месец ова е втора жртва на регионалниот пат Штип — Кочани.